Почитувани, Движењето одлучно за промени, за својата програма, има зацртано неколку проекти, со кои значително ќе го подобри спортскиот и рекреативниот живот во Битола. Гаранција дека проектите ќе ги реализираме се квалитетот и искуството на луѓето кои се на листата и идниот градоначалник на Битола Горан Милевски. Пред две години Битола доби привремено лизгалиште и сите бевме сведоци на огромниот интерес кој тоа го предизвика и долгите редици од луѓе кои се создаваа за негово користење. Овој дел од градот живееше во тие студени денови и голем број на наши сограѓани ладните вечери ги поминуваа или на лизгалиштето или околу него. На Битола и фали лизгалиште и ние се обврзуваме дека лизгалиште ќе има. Истото ќе биде лоцирано околу спортската сала, ќе биде многу модерно, многу поубаво од она кое беше пред две години и ќе работи во текот на целата зима. Во просторот на поранешната касарна, во делот каде се планирани спортските терени, планираме да изградиме модерен центар кој ќе биде наменет за тренинг и надпревари, па на многу индивидуални спортови. Должност ни е покрај колективните спортови да ги развиваме индивидуалните спортови. Боксот, борењето, каратето, пинг-понгот и многу други спортови треба да добијат свој дом. Во овој центар ќе постојат и отворени спортски игралишта кои ќе бидат гумирани. Време е асфалтот да замине во заслужена пензија. Битола заслужува да има свој олимпиец, а најбрзо ќе го добие преку индивидуален спорт, ама најпрво треба да обезбедиме услови. Пари има доволно, само треба да постои желба да се искористат и да се потрошат. Одлучно, повикува на масовно гласање на 17. октомври и гласање за бројот 2. Носиме европски вредности, носиме европски политики, носиме европски идеи. Ни треба развој и ни треба визија за развој. Одлучно ја има и после 17. ќе ја спроведи.